Денеска имаме таа чест да имаме гости од Средното општинско училиште од Кочани „Љупчо Сантов“. Тоа е возвратна посета, затоа што во претходниот период, во првото полугодие, ние бевме кај нив по една прилика во посета на училиштето. Да ги кажам и, еве, моите импресии од прекрасниот прием што го имавме таму во училиштето во Кочани. Овде денеска ни се дојдени учениците со кои што тогаш веќе имаме воспоставено соработка. Значи, тоа е еден вид размена на искуства меѓу учениците од училиштето, од гимназијата во Делчево и гимназијата „Љупчо Сантов“ во Кочани. Се надеваме дека оваа соработка ќе продолжи и понатаму, затоа што, еве, ние сме овде две соседни општини. Претпоставуваме дека и учениците на некој начин ќе извлечат некакви добри спомени од ова дружење и дека во иднина сигурно ќе се дружат и на некој друг план. Само да дополнам дека од посетата на нашето училиште денеска имаме малку повеќе активности. Покрај тоа што учениците се гости кај нас во нашето училиште во разгледување на условите за работа, ние како домаќини се погриживме да им овозможиме и посета на уште некои од овде значителни објекти. Тоа е, значи, следува посета во спомен домот во Историскиот музеј на градот Делчево, а потоа со нашите гости, ученици и колешките заминуваме во Пехчево, во посета на едукативно-еколошкиот центар во село Негрево. И оттаму, значи, по сопствено видување, учениците со колегите заминуваат во својот град. Најпрво би сакала да се претставам, јас сум професор по географија, се викам Ирина Тодорова, доаѓам од Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ Кочани. Соработката започна октомври месец, кога, еве, беа поканети во нашето училиште, имавме отворен час по географија. Навистина беше на едно високо ниво, мислам дека, еве, учениците и колегата беа задоволни и видовме дека тоа дружење навистина треба да продолжи, таа соработка треба да продолжи. Бевме поканети и после некое време, еве, денот дојде кога ја прифативме поканата, дојдовме така во училиштето. Што да кажам, навистина сме задоволни од пречекот од директорот, од колегите, од колегата. Така да треба да продолжи оваа соработка и понатаму, помеѓу нашето училиште, нашите ученици, така и училиштето „Методи Митевски Брицо“. Јас сум Павел Николов, ученик од втора година во Средното основно училиште „Љупчо Сантов“ од Кочани. Засега многу убаво сега оди се. Тие беа на гости пред неколку месеци, односно во октомври, сега наш ред беше да ги посетиме и тие како угледни домаќини не пречекаа и ние сме многу задоволни од нив. Еве, имате прилика и тука да видите некои Да, ова е многу вредна работа и вреди да се види и многу сме задоволни од тоа што може да ни се претстави и тоа што можеме да го видиме.